Она што значи реализацијата на општина Василево, реализацијата на програмата и буџетот на општина Василево, веќе денес привршуваме со изградба на уште една улица овде во населено место Ангелци. Имено се работи за улица во должина од 220 метри и ширина од 4 метри. Буџетот, средствата за асфалтирање на оваа улица се обезбедени од буџетот на општина Василево, а изведувач на градежните работи овде е градежната фирма Жикол. Сметам дека со ова и со темпото кое го имавме во изминатиот период и сѐ она што значи распишување на јавни набавки, оваа година ќе продолжиме со истата динамика за реализација на целата програма на која е донесена од Советот на општина Василево. Да, имате ли отприлика бројка во последниве 4 години колку улици вкупно во селата се асфалтирани? Секако дека во општинската администрација имаме податоци за тоа, ако сето тоа го земеме во обзир, асфалтирање на локалните патишта и локалните улици, односно средување на комуналната инфраструктура, имаме некаде над 40 километри асфалтирани вкупно улици и локални патишта, односно поврзување на населени места. Јас се надевам дека во наредниот период, оваа недела, ќе завршиме и со јавната набавка за асфалтирање на улица од Чанаклија за Нова Мала, за да можеме оваа градежна сезона да ја завршиме и оваа улица, она што беше ветено на граѓаните на општина Василево, да ја реализираме целата програма.